Добар ден! На денешниот видеочас ќе позборуваме малку за поновите проценки за староста на Земјата. Ќе направиме поврзување помеѓу наставните предмети биологија, географија и хемија. Ќе слушнете информации за тоа колку е стара планетата Земја, како настанала истата, каков е нејзиниот состав и малку ќе позборуваме за теориите кои говорат за менувањето на Земјата. На самиот почеток неколку информации кои веќе ги знаете од географија за планетата Земја. Таа представува петта поголемина планета во сончевиот систем. Таа се движи околу Сонцето, меѓутоа исто така се движи и околу својата замислена оска. Представува единствена планета на која што постои живот, а поради големата содржина на вода, околу 70% вода, го носи името сина планета. Таа е оддалечена од Сонцето, трета по оддалеченост е, пред незе се планетата Венера и Меркур, и главно е составена од карпест материјал покрај оние 70% вода за кои што говоревме, а се формирала пред 4,5 милијарди години во така наречената голема експлозија. Кога се создала самата планета, била една вшиштена маса на која што немало услови за живот, подоцна постепено почнува да се лади, се создаваат условите за живот и пред околу 3,5 милијарди години се појавуваат првите форми на живот на планетата Земја. Во многуте години постоење, Земјата постојано се менувала, односно се создавале така наречени суперконтиненти или големи копнени маси кои што се распаѓале. Малку ќе позборуваме за суперконтинентот Пангеа. На оваа анимација е прикажана оваа голема копнена маса, од која што подоцна се создаваат денешните континенти, полуострови и острови. На овие две анимации исто така имаме приказ за распаѓање на суперконтинентот Пангеа. Теоријата за континентално поместување, која што е поставена од германскиот научник Алфред Вегенер, говори за постоењето на овој суперконтинент, односно дека сите купнени маси, односно континенти, острови и полуострови во минатото го сочинувале овој суперконтинент наречен Пангеа. Овие шеми, односно прикази, ако ги погледнеме, можеме да забележиме според обликот на овој континент Јужна Америка и континентот Африка, како да представуваат делови од една голема сложувалка. А таа голема сложувалка е суперконтинентот Пангеа, која што подоцна се распаѓа на два помали суперконтиненти, а тоа е Лавразија, кој што се придвижува кон северниот пол, и Гондвана, која што се придвижува кон јужниот пол на Земјата. Овие два помали суперконтиненти се раздвоени со морето Тетис. На следната анимација имаме приказ за распаѓање на Гондвана, уште позната како Гондвана Ленд. Со распаѓањето на овој суперконтинент се создава Јужна Америка, понатаму се создава Африка, се создава Антарктикот, Австралија со Океанија, ова е Индија и може да го забележиме островот Мадагаскар. Инаку Гондвана се распаѓа некаде во средината на Јура пред 170 милиони години. На оваа мапа имаме прикажано места каде што се најдени фосилни остатоци од организми кои што живееле во минатото, овие најдени фосилни остатоци се докази кои што одат во прилог на теоријата на континентално поместување. Односно, според овие фосилни остатоци, некогашното копно, односно Гондвана, било едно копно, подоцна се распаѓа и се создаваат денешните континенти, како што кажавме, Јужна Америка, Африка, понатаму Антарктикот, Австралија, Индија и Мадагаскар. Да погледнеме неколку информации, односно да слушнеме неколку информации за фосилни остатоци кои што се најдени во денешно време.
а кои одат во прилог на теоријата за континентално поместување. Малку ќе позборуваме за фосилните остатоци од организмот Мезосаурус, кои што се најдени во Јужна Америка и во Африка. Овој организам е организам кој што е сладководен. На копното на Јужна Америка и Африка се прилично оддалечени едно од друго, одвоени се со Атлантскиот океан, а Мезосаурусот како сладководен организам невозможно е да го препливал Атлантскиот океан. И тоа е практично еден доказ кој што говори за поврзаноста на овие две копна во минатото во еден континент, односно суперконтинент Гондвана. Понатаму други докази се фосилните остатоци кои што се најдени од Листросаурус, тоа е еден цицач кој што бил со големина од 1,5 метар и телесна маса од околу 200 кг. Негови фосилни остатоци се најдени во денешна Африка, понатаму Мадагаскар, Индија и на Антарктикот, и тоа е доказ за поврзаноста на овие копна во еден суперконтинент. Ова е фотографија од овој цицач. Интересно за него е тоа што во усната празнина имал само два заба, односно очници. Ова е фотографија од скелет на Листросаурус кој што е најден на оние места кои што ги кажавме, односно Антарктик, Индија, Мадагаскар и во Африка. Други докази од фосилни остатоци се од организмот Циногнатус, еден цицач чии што фосили се најдени во Јужна Америка и во Африка. Ова е цицач кој што имал должина на телото од околу 1 метар. Ова е на реконструкција направена врз основа на пронајдениот скелет. Од растителните видови интересен е Glossopteris fossilis, едно дрвенасто растение кое што има височина од околу 30 метри. Ова е фотографија од тоа растение како изгледало и фосилни отпечатоци од листови на ова растение кои што се најдени и на Антарктикот. Значи, овде со нова мапа со жолтата линија може да забележиме места каде ова растение вегетирало. Значи, дури и на Антарктикот, за кој што знаеме дека во денешно време невозможно, нема такви услови за вегетација на ваков вид на растение. Инаку ова растение било доминантно во јужната хемисфера пред околу 250 до 300 милиони години и оваа мапа е доказ за постојањето на суперконтинентот Гондвана. Интересна информација за овој тип на растение е тоа што неговото семе било со голема маса и било невозможно да биде расејано со ветер или по воден пат. Еден доказ за постојањето на суперконтинентите се градбата на планинските масиви. Можеме овде да погледнеме како се овие копна во еден суперконтинент, во една копнена маса, подоцна се раздвојуваат, како што со црвеното е прикажано на мапите, ова се кордилерите кои што имаат иста градба со оние планински масиви во Европа, а тоа се доказ за постојањето на суперконтинентот. Теоријата за тектонски плочи представува релативно нова теорија. Според оваа теорија, земјината кора е составена од големи плочи кои што се во постојано движење една во однос на друга. Инаку оваа теорија за тектонски плочи се заснива на идеите на Алфред Вегенер, а денес е општо прифатен концепт во науката. Со нејзин основа се објаснуваат појавата на земјотреси како и вулканската активност. На анимацијава е прикажано како се раздвојува, односно се распаѓа суперконтинентот, па се формираат денешните континентални копна, односно тектонските плочи. Такви има 7 поголеми и повеќе помали тектонски плочи, кои што рековме се движат една во однос на друга. Меѓутоа, за да го разбереме движењето на овие тектонски плочи, треба да го знаеме, да знаеме структурата на земјата. Во самата внатрешност се наоѓа јадрото, каде што имаме многу висока температура и материи кои што се наоѓаат во течна агрегатна состојба. Понатаму имаме обвивка на јадрото, обвивка на земјата и имаме на крајот земјина кора. Земјината кора
и еден тенок дел од обвивката ја сочинуваат литосферата, односно оној карпез дел, додека подлабокиот слој од обвивката, кој што оди во внатрешноста, значи длабински кон земјата, се наоѓа во една полутечна маса. Оваа полутечна состојба овозможува лизгање на тектонските плочи една во однос на друга, а на оваа шема овдека е прикажано како се движат, односно лизгањето на тектонските плочи. Како ја одредуваат научниците староста на Земјата? Ја одредуваат со радиометриско датирање, а тоа представува постапка која што е базирана на радиоактивно распаѓање на хемиските елементи. Во составот на карпет има атоми на хемиски елементи, од кои што некои се стабилни, како што е железото, магнезиумот, силициумот, меѓутоа има и атоми на елементи кои што се распаѓаат и преминуваат во други атоми, односно изотопи. Што представуваат изотопи? Од хемија знаеме дека изотопите представуваат атоми на ист хемиски елемент, значи кои што имаат ист атомски број, но различен масен број, значи бројот на протони е ист, а се разликуваат само во бројот на неутроните. Се мери периодот на полураспаѓање. Период на полураспаѓање представува времето кое што е потребно да се распаднат половина од радиоактивните атоми во примерокот кој што се испитува. Оние изотопи кои што имаат долг период на полураспаѓање многу споро се трансформираат во стабилни атоми. Тие се погодни за датирање на многу стари карпи, додека оние изотопи кои што имаат краток период на полураспаѓање се користат за други намени. Таков е C14 часовникот кој што се користи за одредување на староста на мумиите. Во следната табела се дадени неколку примери од радиоактивни изотопи во првата колона, продуктите на нивното распаѓање, како и периодот на полураспаѓање изразен во години. Ќе прочитаме само неколку. Самариум 147 радиоактивен изотоп кој што се распаѓа на неодмиум 143, а периодот на полураспаѓање изнесува 106 милиарди години. Рубидиум 87 радиоактивен изотоп се распаѓа на стронциум 87, периодот на полураспаѓање изнесува 48,8 милиарди години, и еве последниот ураниум 238, продукт на неговото распаѓање е олово 208, а периодот на полураспаѓање изнесува 4,5 милиарди години. Најстарите карпи со радиометриско датирање утврдено е дека се наоѓаат во Канада. Тие се метаморфни и магматски карпи, а над нив се наоѓаат седиментни карпи изградени од варовник и од шкрилци. Ова е фотографија од најстарите карпи на копното на Канада. Со радиометриско датирање се врши анализа на распаѓањето на самариум 147 и неодмиум 143. Ова е една уникатна техника поради нестабилноста на самариум 147, значи се наоѓа во многу мали количини и конкретно рековме во овие карпи во Канада. И така е одредено дека тие се практично и најстарите карпи на земјата. Вакви карпи има и на Гренланд. Овде имам даден еден линк кој што ви посочувам да го погледнете, таму ќе најдете информации повеќе за радиометриското датирање како постапка за одредување на староста на карпите, а мој предлог е да истражите повеќе за други методи за одредување на староста на земјата и да побарате информации за C14 часовникот, за што се користи и начинот на кој што тој се користи. Ви благодарам.